Добар ден, почитувани. Верувам дека уживавте во убавата музика, а ние во програмата Радио што се гледа продолжуваме со разговор посветен на една тема која што верувам дека сите вас ве интересира заради тоа што станува збор за Прилеп, заради тоа што станува збор за заштита на животната средина. На оваа тема ние денеска разговараме еве повторпат во студиото. Имаме тројца гости кои што се представници од иницијативниот одбор за заштита на оревојци и заштита на здравата животна средина, но исто така го имаме тука и Жарко Стевановски како правен застапник на иницијативниот одбор на мирните протести кои што веќе 2 месеци се случуваат во близина на оревојец. Само да напоменам дека оваа програма оди во живо, како и секогаш, вие можете своите прашања, коментари, поддршка или пак критики да ги упатувате на Facebook страната каде што во моментот оди видеото и аудиото во живо. Исто така можете да не контактирате на телефонскиот број 075-235-665. Ќе бидете вклучени во програма и ќе можете да поставувате прашања или, како што реков, поддршка или критика за она што се случува 2 месеци во близината на Прилеп, а тоа е мирни протести против ископувањата на Бехтел и Енка за градежен материјал кој што би се користел за изградба на коридорите 8 и 10. Јас им посакувам добре дојде на Жарко Стевановски, адвокат и застапник, како што најавивме, на Рубин Ријановски, жител на село Оревоец, добро познат прилепчанец, и на Ѓорѓиовски, граѓански активист, човек кој што, еве, можам слободно да кажам дека беше еден од првите иницијатори за протестите кои што се одвиваат во близината на Оревоец. 24 часа има стража во близината на базата на Бехтел и Енка, каде што треба да започнат ископувањата. Има нешто започнато, но вие не дозволивте тоа да се случува понатаму. Јас разговорот би го започнала со Жарко Стевановски, бидејќи последен пат кога се чувме пред неколку денови и бевте вклучени во програмата во живо, беше дека Министерството за внатрешни работи по наредба од Скопје до Прилепската полиција имаше упатено наредба и барање за укинување на присилно укинување на протестите во близина на Оревоец. Што се случи со тоа и дали протестите можат да се присилно да се укинат? Точно, откако од службените лица на барикадите на влезот на село Оревоец бевме известени дека имало изготвена некаква наредба која била пристигната во полициската станица во Прилеп, со представникот, со председателот на иницијативниот одбор, пристапивме во полициската станица со цел да се информираме каква е таа наредба, што значи за најавените протести и за жителите на тие населени места. Од страна на началникот на полициската станица тука ни беше појаснето дека неколку дена предходно навистина пристигнала наредба од страна на помошник командир на униформирана полиција од Скопје, со која што се наложува на ПС Прилеп практично по секоја цена да му овозможат пристап на возилата и работниците на Бехтел и Енка, што значи непречено одбивање на нивните работни активности и да се спречат протестите. Му беше укажано на началникот тука дека се во тек неколку постапки, судски постапки, од чиј исход ќе зависи и понатамошното наше делување. Наидовме на разбирање. Искрено, моје мислење е дека неколку денови пред завршување на мандатот на старата влада, ова беше само уште еден обид да се насилно да се растурат најавените протести на жителите и очигледно остана без успех. Имавме разбирање и продолжуваме понатаму. Толку беше од наредбата која беше издадена од некој си таму помошник, командир или началник на одделение за униформирана полиција, и кај нас полицијата во Прилеп е доволно запозната за проблемот и мислам дека совесно постапува кога не ја изврши таквата незаконита наредба. Практично, никој не е должен да изврши незаконита наредба. Так. Само да напоменеме дека протестите уредно се пријавуваат, така речи секојдневно,
И како што реков и предходно, вие практично дежурате 24 часа, дали механизацијата ќе започне да работи или не. Како се започна, Рубин? Се започна од како почна се прави кампот на Бехтел и Енка. Ние ги прашавме работниците, тие кажаа дека тука ќе биде поставен кампот поради изведување на некои градежни работи за изградба на автопатот. Меѓутоа, по известно време почнаа да пробиват пат во планината. После изведба, после пробивањето на патот на планината, почнаа уништија негде околу 3 хектари шума, ниско стеблеста шума, односно смрекинки, од која може и повеќе, да? Од која многу фамилија екзистираја тука, бере, знаеме дека смрекинката се продава како лекови, табилка и растение, и уништија таа површина, и селото се разбуди. Почнахме од човек на човек, формирахме на група и наша вибер група, на која се слушавме сите и така ги организиравме со помош на Ѓорѓи и така еден ден ги организиравме протестите пред кампот. Меѓутоа, ние ги организиравме протестите, мирните протести пред кампот, уредно најавени, а тие продолжуваја да работат горе во планината. Потоа протестите ги преместивме долу на патот и направивме да немат пристап до рудникот. Фактички не е тоа рудник, едноставно тоа е нивно самоволие, затоа што гледаме од сите документи дека немаат никаква дозвола, само имаат барање за експлоатација. И протестите ги одржуваме, значи, од 6.5 сато са бајле до 2-3-4 часот, но по потреба и по повик можеме да се организираме ако треба и во 12 часот на вечер. Селаните се сложни, имаме поддршка од голем број на минувачи кои одат на патниот правец Скопје-Прилеп-Битола, имаме поддршка од пензионери, имаме поддршка од спортисти, имаме поддршка од повеќе групи на граѓани, од Прилеп и граѓани. Исто имаме поддршка во храна, пијалоци и така натаму. Рековме сте организирани 24 часа. Ѓорѓи, нешто повеќе околу таа организација. Пред 2 месеци кога бевте тука во студиото, рековме дека време е да се разбуди Прилеп за она што ни се случува. Беа споменати четирите извори кои што мора да се зачуваат бидејќи се единствените на територија на општина Прилеп, но и она што го имаме како автохтоно природно наследство, а тоа е пеперутката Чингова окатка, која што ете се уште обстојува благодарение на овие мирни протести, благодарение на тоа што жителите не дозволуваат, односно прилепчани не дозволуваат да се случи она што никој не го посакува. Но, Ѓорѓи, колку таа свест кај нас, кај луѓето се разбудува и дали навистина поддршката која што очекувавте на почетокот ја добивте како граѓани, како активисти за заштита на културното, природното и историското наследство? Искрено да ви кажам, јас лично, како човек кој започна одбрана на делови од Прилеп, ова е втора точка која ја браниме од Појдовната, од Кара Камен, онам крајот на октомври, почетокот на ноември, ја ќе ви кажам дека има огромен пораст на свеста кај нашите прилепчани. Не можам да се пожалам, иако сега знаеме во какво време живееме, оди малку потешко, но како во едно интервју кажав, знаете, и така го верувам, од кога информацијата ќе стигне овде и е добро разработена и е земена за сериозна, во она доза на сериозност која всушност е, треба и малку време за да слези малку во срцето. А од која ќе слези, тој бран не може никој да го запре. Во тоа сум сигурен. Но тој процес, повторно ќе кажам, јас сум задоволен. Од нашите, еве, и јас сум нонстоп низ град, кога не сме таму, и Рубин, и Жарко, и сите наши луѓе што сме постојано горе, ние сите имаме контакти со наши сограѓани, прашања, мислења, слушаме. Значи, можеме да се согласиме дека градот е горе-долу добро информиран за каков вид на сериозен проблем станува збор и е алармиран. Да, за тоа сега, да, ете,
можам да кажам, значи пред тие два месеци од ова студио, јас и Тренчо заминавме директно горе во Оревовец, кога започна и првата барикада. Така да, одлично е. Она што го кажа Рубин, само ќе го надополнам, дека имаме и по двајца, по тројца, некој сам некогаш иди, затоа што имавме и јавни обраќања, повици, кратки видеа на нашата страница Спас за Прилеп. Така да некој сериозно и од тука ја сватил. И ако малку се познаваме, ние нашиот менталитет, па не знам дали да појдам, и ако ја свајча сериозноста, па не познавам никој таму, али имаше, ете така, добро намерници кои ќе дојдат, ќе се поздрават, па како сме, шо сме, осем она што кажа и Рубин, како Сдруженија на граѓани, пензионери, спортисти, идат нон-стоп. Оно што сакам да го напоменам на почетокот е, бидејќи станува збор не само за граѓанска битка, туку и за официјален дел што се однесува до одредени барања и иницијативи што ги имате како иницијативен одбор преку вашиот застапник, веќе поднесено, а тоа е до Уставниот суд и до Основниот суд Прилеп. За колку иницијативи станува збор, по-конкретно да ни кажете и што очекувате еве од таа битка? Видете, пред почеток на официјалниот дел околу судските постапки, ние предходно по формирање на иницијативниот одбор, најпрвен се обративме со писмени барања до Бехтел ИНК, до Јавното предпријатие за државни патишта, до Министерство за транспорт и врски, до Министерство за економија, за да ни бидат доставени сите писмени акти кои по закон би требало да ги поседува еден таков изведувач. Оттаму добивме одговор само од Министерството за економија, од кај што бевме известени дека од страна на јавното предпријатие за државни патишта било поднесено само барање за концесија во таа местност и дека барање за концесија за ископ на мермер, што е уште поинтересно. И одговорот буквално од ниједна друга институција немавме. Ја отпочнавме судската постапка токму поради отсутството на реакција од страна на државните органи и Бехтел ИНК со предлог за обезбедување на докази. Веднаш беше прифатен од страна на Основен суд Прилеп со помош на вешти лица, беше излезено на увид на лице место. Вештите лица се од различни профили, од градежна струка по однос на проценка на штетите кои се предизвикани од минирањето, од рударство по однос на начинот и постапката и законитоста во постапувањето за завршените минирања и општо за откривање на теренот, хидрогеологија по однос на ризикот за поместување или уништување на дел од изворите кои се на тоа подрачје. И сметам дека па ни остануваат, мислам дека уште 10 дена за да ги добиеме таквите вештачења. Сепак вештите лица, дури и во таа постапка, формална постапка, беше побарано од Бехтел ИНК и од Државни патишта да ја достават целокупната потребна документација заради потребите на вештачењата, и тоа не се случи. И сега вештите лица ќе ги изготват вештачењата во отсутство на било каква писмена документација, од проста причина што ја нема. Постапката со иницијатива пред Уставниот суд заради оспорување на уставноста на спорниот член од законот, кој е донесен специјално за реализација на овој проект, се однесува на исклучокот кој му го овозможува државата преку овој закон, само врз основа на поднесено барање, тие веднаш да отпочнат со експлоатација. Но, дури и одредбите од тој закон, предвидуваат ограничувања, односно условувања со обезбедување на целокупните локални лиценци и одобренија кои треба да ги поседува стратешкиот партнер Бехтел ИНК, кој исто така во случајов отсутствува како барање до Општина Прилеп и реакција од Општина Прилеп во форма на одобренија, лиценци и ред други работи. Значи, сето тоа го нема? Апсолутно го нема. Единствено што има е барањето за концесија до Министерство за економија и некој си проект кој го изготвили од Државни патишта заради определување на границите на ископот кој треба да се врши. И мислам тоа е се што поседува, барем
од она кое досега ние и официјално и неофицијално го баравме од нив. Во меѓувреме поднесовме барање до Општина Прилеп, односно до овластениот инспектор за животна средина, и ни поднесовме иницијатива заради вршење на вонреден инспекцијски надзор. Таквата иницијатива првично беше поднесена до Министерството за животна средина, од каде беше препратено во надлежност на Општина Прилеп. За волја на вистината, инспекторката од Општина Прилеп беше дојдена на увид на лице место во присуство на представници на Бехтел и НК, Државни патишта, и не ни дозволи, мене лично не ми дозволи да бидам присутен при увидот, на кој нешто нормално се спротивстави заради тоа, од проста причина што јас не го прекинував таквиот надзор. Укажав дека токму ради ваквите постапки имаме недоверба во таа институција заради вршење на вонреден инспекцијски надзор. Се уште немаме сознание каков записник е изготвен и какви решенија, односно одлуки, се донесени од страна на инспекторката. Од она кој имав можност да го забележам непосредно за време на вршењето на вонредниот инспекцијски надзор, беше тоа што таквиот надзор се одвиваше сосема површно. Се избегнуваше да се фотографираат и да се изврши увид во битни делови од ископот кој е извршен таму. И иако и писмено се имаме обратено до Општина Прилеп, до денес таквиот записник нити ни е доставен, нити ние сме известени по однос на заклучоците кои ги донел инспекторот за животна средина. Јас сам обиспоредил со неколку примери низ државава. Инспекторот за животна средина можеше буквално со еден таков вонреден инспекцијски надзор да ја скрати голготата која ја поминуваме сега сите ние заедно, со донесување на едноставно решение со кое што ќе спречи Бехтел и НК да продолжат со било какви активности на тој предел, од проста причина што не е изготвена, односно не е издадена од страна на Општина Прилеп бе интегрирана еколошка дозвола, која е основа за да се отпочне со таков вид на активности. Па да не одиме понатаму, дека воопшто нема ни формализиран договор за концесија, дека не се изготвени нити главен рударски проект, нема нити студија или елаборат за заштита на животната, односно за влијанието врз животната средина. Отсутството на сите тие акти кои во секој случај треба да ги поседува стратешкиот партнер и Државни патишта, не натера да ја поведеме постапката со предлог за изрекување на времена мерка. Во тек е постапката на начин што е закажано рочиште за текот на утрешниот ден во 12 часот пред Основен суд Прилеп. Исто немаме реакција нити по однос на поднесениот предлог за изрекување на времена мерка. И предпоставувам, во отсутство на сите тие писмени акти кои мора да ги имаат, а не ги доставуваат или ги немаат. Зошто институциите молчат? Точно, молчат. Судот нема да има друга опција освен да ја донеси времената мерка со забрана да ги изведуваат понатаму градежните активности со кои се зафатиле, се до завршување на постапката по тужба која ќе ја поведеме во рокот 60 дена по изготвување на вештачењата. Тоа практично за нас би значело дека следната година до две тука се елиминира опасноста од продолжување на градежните активности. Се надевам дека и од изјавите на актуелниот премиер, се надевам дека се свесни и дека ќе најдат начин на вистина да го оптимизираат реализирањето на проектот за изграда на коридорот, од проста причина што и ние како жители на град Прилеп, како граѓани, сакаме да се реализира еден таков проект, но не и на ваков начин со кој што се погазуваат буквално сите уставни начела по однос на животната средина, здравјето на луѓето. Едноставно не смее да си го дозволи тоа, а ако сепак продолжи со намерата да го реализира таквиот проект, ние ќе превземеме и други чекори во насока на интензивирање на притисоците пред Уставен суд за побрзо одлучување по поднесената иницијатива. Рубен Ројановски, жител на Оревоец, ти добро знаеш што се случува во тој предел, не е само ископувањата на Бехтел и НК, туку и на останатите концесионери. Колку средината таму се изменува овие неколку години, бидејќи се гледа оддалеку дека на вистина планината е уништена, природата сигурно реагира на свој начин,
а вие и како жители таму и одредени собственици на викендички кои што имаат, веќе имате пријавено и одредени штети на објектите, но што се случува со природата? Еве, рековме дека е навистина под знак прашалник обстанокот на еден вид на пеперутка која што никаде на друго место во светот ја нема. Многу здруженија и многу организации, и македонски, и светски организации, значи, го актуализирате проблем за таја пеперутка, чинговска котка, но ниједна организација не го актуализира проблемот за заштита на човековото здравје, околината, чистиот воздух и водата. Предходно кажа дека Бехтел и Јенка ја уништија смреката, ја уништија шумата 3 до 7 хектари во Вели Ѓорѓи, но сакам да кажам и дека не го попречија правото на движење во патот. Едноставно, два пати во денот, по еден сат го блокираја патот, минираја, со што ги уништија куќите, испукаја зидови од црквата, испукаја многу зидови од куќите, пропадна некое тло на земјата на неколку викендички, затоа што Оревојце е над пештерско село, после 15 метри, кога се вршат из бушотини, после 15 метри, сондата му пропаѓа негде на 15-20 метри. Значи, селото е под пештерско, тоа може да се забележи затоа што и во планината има многу пештери. Сакам да кажам едноставно дека воздухот е многу загаден и ние од овој проблем добивме сознание од фирми кои работат за овие институции, дека овие фирми имат бе интегрирана дозвола, што значи дека еднаш годишно треба пием частичките во воздухот да се мерат. Еднаш годишно се мерат частичките во воздухот е жива глупост и лудост, затоа што тие може да ги измерат денеска, кога не работат, или ќе му укажат по договор дека нема да работат, па воздухот бил чист. Исто така сакам да напоменам дека почвата, загадувањето на почвата не се мери со никаков инструмент и дека Министерството за животна средина не ја проверува почвата и водата дали се загадени или не се загадени. После минирањето, по ден-два, водата 5 дена во Ревојц течеше бело. Значи, течеше бело од тие мермерни нарушувања, од тие тектонски нарушувања, што е случај, истиот случај се случуваше и на Дезеро и во Присад водата ја снема. Во Присад и на езеро сите извори со вода прекинаја, ги снема. Едноставно пресушија или го сменија текот на движење на водата. Истото се случува и тука. Еден извор ни пробијае, еден натрешен извор, горе направија на езеро сигурно за нивни потреби, за ладење на машините или не знам што, и треба власта да застани, треба да застанат институциите за нас, затоа што Ревојц, како што рековте, не е село кое што има викендици, туку Ревојц има 28 жители, има куќи во Ревојц, не се само викендици. Има и викендаши, има и луѓе кои што живеат во Ревојц, еден од нив сум и јас, кои што имам куќа, не викендица. Се преселив од Прилеп заради загаденијот воздух, сија воздух од озгора, од тие сета силикатна прашина слегува во градот. Прилеп е меѓу првите градови во Европа по загаденост и по заболувања, по велодробни заболувања. Никој не спомнува тука како болест силикозата, никој не спомнува тука како болест детските алергии, никој не спомнува за велодробните заболувања и ракот на плуќата, кои имат се поголем замав во таа силикатна прашина. Институциите треба да земат, да сватат сериозно ова ситуација и да гледат повеќе за здравјето на луѓето, отколку за таа пеперутка или некој глушец таму или некоја друга животинка или гадинка, да гледат за животот на луѓето, да му обезбедат на човекот здрава вода, чиста вода питка, здрав воздух и здрава почва. За оние што во моментов не гледаат, не слушаат, од каде добивате вода за пиење во Ревојц? Ние во Ревојц добиваме вода од 4 извори кои се во планината. Меѓутоа, едниот извор веќе го пробијаја и моментално во Ревојц има и недостиг на вода. Значи, нема издашност, издашноста е намалена. Издашноста е намалена, а може и скроз да ја стема водата во Ревојц. Има еден коментар на Facebook, респект за цела организација и жителите што се направо во прва линија, поздрав да гостите во студио,
се надевам дека ќе има среќен крај случајот кој сите не засе. Значи коментарот е со поддршка, јас чинам дека има и јавување, но предлагам една мала пауза да направиме, бидејќи звонеше телефонот, моја е да проверам, бидејќи ги повикавме слушателите и гледачите, дали станува збор за проблемот со ископувањето на Бехтел и Енка. Рековме дека на три локации во општина Прилеп тоа се случува. Чинам дека оној кој што се јавуваше е од село Беровци, но предлагам мала пауза да направиме и продолжуваме со разговорот. И по малата пауза продолжуваме со разговорот. Имаме жител од село Беровци кој што сака да се вклучи во разговорот и исто така е еден од директно засегнатите за она што се случува по однос на експроприација на плодно земјиште во околината или во атарот на село Беровци. Добар ден, дали се слушаме? Ало, добар ден. Представете ни се и кажете ни до каде е постапката која што еве ја иницира државните органи или службата за имотноправни односи во Прилеп и за експроприација на, чинам рековте предходно дека околу 20 хектари на плодно земјиште, но вие ќе ми кажете по конкретно. Значи се јавува Петре Дистески од Беровци. Бевме информирани минатата година есента дека ќе ни биде одземено земјиште, тука плодно земјиште покрај старото џаде, да речем, за Битола, одејќи од Прилеп за Битола од десната страна. Тука е комплетно обработливо земјиште од трета класа, која што е облагородено со тек на годините, дојдено по висока класа, екзистира расселението од тоа место, да речем, и сега успеавме со некоја петиција и таму собиреден, информираме јавноста, информираме властите тогашни, сето тоа, успеавме на некој начин, барем привремено да ја стопираме таа експропијација. И сега се случува повторно истата игра, меѓутоа е преименувана, овој пат влегува во игра Министерството за економија, односно ова, како се вика, управата, како се викаше, за имотноправни односи, да. Ете така. И сега, конкретно, јас бев некни последно се информирав што се случува и во имотноправни односи во нашата општина тука. Не знае да ми одговорат. Лицето е задолжено за нашите предмети, конкретно за Беровци. Не беше присутно на работа, одмор имал во рецето тоа. Меѓутоа, не сме информирали експлопијација, да, меѓутоа зошто? Зошто? Која е, зошто, причинава? Што се случува со тоа земјиште, со таа површина? Бидејќи на самата онакво известување што имаме добијано, неформално стои дека треба да ни се одземи земјиште во ширина, немаве добро, во ширина од 670 метри, а во должина па околу километар. Значи, ќе се работи за многу. Многу, значи, предходното 300 декари, 30 хектари, сега се дуплира на некој начин. Без да бидеме информирани зошто, бидејќи сме далеку од патот, на 200 метри е првата нива што ќе биде сафатена со експропријацијава од автопатот, од Нова Градба. И затоа бараме начин да бидеме
да ни биде известено, да ни биде кажано зашто и како и што може да правиме, што може да добиеме, односно што ќе изгубиме. Ние знаеме што ќе изгубиме. Има што изгубиме, ќе изгубиме многу. Конкретно јас со овој проект, со ова замисла што е пра таму некои лица, губам хектар и пол. Лично јас хектар и пол на една, две, три, четири парцели. Купна површина хектар и пол. Пеце, јас едно прашање до тебе, дали си запознат за протестите кои што се одвиваат во Оревоец и дали вие сте размислувале, жители од селото Беровци, на некој начин да се здружите во заедничко настапување и барање на вашите права по однос на прашањата поврзани со Бехтелинка? Да, ги следиме, тој бите и случувањата во Оревоец и другите вам, да речем, што се засегнати со овакви неправилности, некои, мислам дека се неправилности бидичи. Така е, гледаме ние работата од наша гледна точка. И сега се организираме, меѓутоа ќе почекаме некој ден, два, таму колку што треба, неколку дена ќе почекаме да се воспостави новата управа, новите директори, новите власти, новиот министер, да видиме како ќе биде нивното мислење околу ова прашање, како тие замислуваат да го решат или ќе го стопираат или не знам, едноставно мора малку неколку дена да ги почекаме, а ви ние сме спремни да се организираме по некој начин радикално. Видиш, вака не бидува. Благодарам, Пеце, за јавувањето. Ние продолжуваме со разговорот. Јас се надевам дека имате контакти за да можете да размените мислења во однос на организацијата понатаму. Благодарам уште еднаш. Тоа беше Пеце од Беровци, кој што има сличен проблем како оно што се случува во Оревоец. Истото се случува и во Оревоец. На многу луѓе му е одземен имотот и едноставно се повикуваат на законот за експроприација. Бехтелиенка си направија бесправно пат, спореден на нашиот, кој нема никакво сообраќајно решение. Едноставно див пат направија, паралелно со нашиот пат, на кој го сакат возат од лево, сакат возат од десно, сакат го узурпираат нашиот пат, без никакво сообраќајно решение, без никаква сообраќајна согласност од обштината. На влезот на селото имаше знак од 7,5 тони, повеќе години, сега тој знак е изваден, два-три пати го вадеа знакот, го туркаја едноставно, го местев ја знакот, за да во последно време го фатија го испрлија знакот, односно го странија. Ветено ни е за нов? Ветено ни е од граничалникот дека ќе се постави нов знак, меѓутоа тој патен правец од Оревоец, од Прилеп Оревоец Крстец, мислам раскрсницата за Оревоец и Крстец, е во процедура во обштината, се прави детален урбанистички план за едноставно за патот. А детален урбанистички план во селото има, баш на тоа место каде што Бехтелиенка копат и минират, на 300 метра има предвидено детска градинка, има предвидено училиште, има предвидено спортски терени, има предвидено игралиште за деца, парк. Значи на 200-300 метра од каде што ќе се минира, се сите тие активности за деца, за постари луѓе, за повозрастни и едноставно не може тука да се минира. Ние нема да дозволиме. Моментално блокираме само целото, но во секој време се има притисок од градот да се радикализират протестите, да се затвори патниот правец Прилеп градско Скопје, да изразиме поголем револт. Имаме исто и од други весела, каде што имат проблеми, сака да го актуализираме. Протестот, едноставно, може да дојдат на протестот 1000-2000 луѓе. Да, имаше најави дека ќе има блокада на автопатот Прилеп градско, но во случајов тоа не се оствари. Зошто не се оствари? Затоа што не ќе има грејжаните фирмите да трпат штети, едноставно тие се наши сограѓани, наши луѓе. И сите се засегнати од тој пат. По овие жештини, сега да го блокираме патот, да не можат да појдат до Скопје или да не можат да појдат до Кавадраци, до било каде, е, мислам дека е гревота и срамота за нашите сограѓани. Меѓутоа, власта или ќе го реши овој проблем, или ќе видиме приморани да го сториме тоа.
Кога спомна Рубин власта, власта се менува во овој меѓупериод, значи беше една власт која што еве дозволи да започнат вакви искупувања, но сега веќе е актуелна друга власт и централна и локална. Според тебе, Ѓорѓи, што треба власта да има во предвид и како треба да се одвиваат активностите заеднички за да се испочитуваат граѓанските права, бидејќи во случајов станува збор за почитување на граѓанското право на живот, загрозена е животната средина. Ме повладивте со прашање. Јас како би требало новите власти да реагираат по повод ово прашање, најмалку можам да одговорам. Останува се што би било како одговор на вашето прашање, останува да ја видиме добронамерноста доколку постои од нивно. Друго не би можел ништо да додадам. Јас би можел да предложам по однос на идните активности на властите. Видете, го повикувам секој жител на општина Прилеп, кога и да има време и да го наноси патот над Ленище, през текот на цел ден, сигурно ќе има можност да забележи дека од другата страна на планините, на Кајзеро, кај што се и поголемите рударски гиганти Сивец и турскиот инвеститор, значи Фимар, таму се случуваат секојдневни минирања на теренот и не е толку страшно дека се реализира некоја концесија на таков начин. Пострашно е тоа што по половина час до 40 на минутки после секое минирање се гледа огромен облак на бела прашина како ја покрива планината и покрај планина поминува низ Прилеп. Јас имав можност и на лице место, откако ги повикавме советниците од Советот на Општина Прилеп и пратениците, имав можност и пластично да му го посочам токму она што сите нас како жители на Општина Прилеп треба да не засега, а тоа е пред се здравието на жителите на општината. Во Прилеп има, ако не се лажам, 33 концесии, да, активни концесии, и можете да предпоставите што се случува со еден град кој се наоѓа на средината, односно е обкружен со сите тие концесии. Не случајно дека рударскиот стаж е бенефициран. Не е случајно и со право, поради зголемената опасност по здравието на рударските работници, нивниот стаж е бенефициран. Каков стаж ние имаме како жители на општина Прилеп, прашањето, а ако се земе во предвид и ако се направи паралела помеѓу малигните заболувања кои ги има повеќе од секаде во државава на територијата на општина Прилеп, односно Пелагонија, тогаш можеме да дојдеме и до заклучок зашто Прилеп долги години уназад нема мерни станици кои редовно ќе вршат мерење на загаденоста на воздухот. И тоа очигледно е со причина. Ние понатаму после оваа битка со Бехтел и НК, од причини што еве имаме околу 6000 и кусур следбеници, веќе на официјалната страна која ја понуди Ѓорѓи на почеток на протестите, ние планираме да се споиме неколку села од тој предел, да оформиме Сдружение на граѓани, еколошко друштво, отворено да побараме од Општина Прилеп како правен субјект да се зачлени во таквото сдружение и на каков начин статутарно би ја обврзале Општината во иднина за сите одлуки и решенија кои задираат во животната средина и екологијата, да бидат обврзани со согласност или негирање од страна на таквото сдружение. Многу е едноставно доколку сите државни институции си ги вршат, односно совесно ги извршуваат своите овластувања. Ние овде имаме 33 концесии и имаме инспектор за животна средина кој до денес нема пронајдено никаква замерка за нивното работење. Мислам, треба да сме премногу наивни за да веруваме дека е така. Ние имавме, ако добро се сеќавам, пред скоро време пожар во една од нашите фабрики тука, па истиот инспектор не можеше да го лоцира. Ако ништо друго, имаме 300 катница, откај што може да се качиме сите и да видиме откај произлегува таквите штетни влијанија. Ама мислам дека треба пред се да се има волја, се надевам дека
новата гарнитура на власт ќе биде повеќе свесна за последиците, кои пред се треба да ја видат во интерес од економски аспект. Имавме можност изминатиот период и како прилепчани да се запознаеме со статистиката која кажува колку малку ние добиваме од економски бенефит, а колку би можеле да добиваме. Ние сме град под надмермерот, а имаме улици со бекатон. Тоа е, мислам, поразително за еден, за една општина, за еден град и за една држава која го дозволила тоа. Имаме општинска зграда од ливни зграде. Да. Бенефитите од мермерот во градот се негде околу 300.000 евра на четворогодишно ниво. Државата има бенефит од мермеров негде околу 1.700.000 евра за 4 години, за последниве 4 години, а сите знаеме дека се извезува мермер во мерен во милиарди евра. Значи, ние за толку ситни пари, повеќе ги скршија патиштава низ Македонија, низ градов, отколку што државата и општината зеде пари. За толку минорни, за толку ситни пари, не смееме да ги продаваме овие природни богатства. Имаме иницијатива Ленище, Крстец и Оревоец да ги направиме една чиста еколошка средина. Мислам, тие се чиста еколошка средина, но имаме програма да ги заштитиме и сакаме да ги направиме да бидат национален парк, заштитен со закон, да се развива тука селскиот туризм, да се развива тука сточарството, да се развива земјоделството, едноставно претежно во делот на орев и такви јаткасти производи кои тука успеват и вирејат во тој дел. И нема да дозволиме тоа единствено чисто подрачје околу градов да биде загадено, откако што од планината Бабуна влегува сиот чист свеж воздух. Сега со воздухот ќе влегува и исто како што кажа претходно, ова силикатна мрмерна прашина. Која што делува опасно по здравјето на сите граѓани. Да, абсолютно. Јас би се надоврзал во тој дел. Интересна е ситуацијата заради тоа што има, а државата има донесено национална стратегија со важност до 2027 година, кај што овој предел, Плетвар, Оревоец, токму овој предел кај што сега се вршат градежните активности, е означен како загрозено природно богатство на кое што виреат ендемски видови на, на растенија, меѓу другото и на чинговата охатка која е единствено таму ја има. А од друга страна не се применуваат, односно на груп начин се кршат основните постулати кои ни ги пружил Уставот по однос на заштитата. Уставот, нашиот Устав предвидува дека заштитата на животната средина и природата е основно, едно од основните човекови права. И дека не може да биде ограничено освен за време на воена состојба. Овде кај нас се случува сосема спротивното. Се газат уставни начела, се форсираат некои си нови законски решенија кои се противуставни. И од тука ќе подсетам, затоа е иницијативата пред Уставен суд заради оспорување на уставноста, за која искрено се надевам дека уставните суди нема да останат глуви и слепи на очигледното и ќе усвојат иницијативата и ќе го поништат тој спорен член од законот. За крај, од Прилеп многу иницијативи започнале, јас верувам дека ова иницијатива за чиста еколошка средина, за борба за здравјето за прилепчани, за борба за поголем економски бенефит, веќе нека е последно во однос на овие барања, но да се избориме како прилепчани и тоа да го имаме, како што рековте, улиците ни се со бекатон, плочки и така натаму. Дали е потребно здружување со останати здруженија, неформални групи, еколошки друштва од цела Македонија, бидејќи знам дека имате поддршка. Но како понатаму цела оваа борба и битка ќе се води за крајно решение? Бидејќи сепак е конзорциум со кој што навистина јас искрено кажувам, ќе биде долга и тешка битка која што не знам како може да се добие. Повеќе може би тоа знае Жарко. Ние имаме подршка од сите, ние имаме подршка од многу здруженија, имаме подршка од граѓани, имаме подршка од спортски клубови и така натаму. Но чекаме да видиме со промената на власта што ќе се случи. Затоа не сакаме да избрзуваме, затоа не сакаме да го
актуализираме премногу овој проблем. Едноставно, сакаме во ова преодно време на заминување на едната власт и дојде на другата власт, овие од Бехтел и НК прават некои напори, баш во ова, во ова и вакуум, да речем, прават некои напори да се угнездат тука, едноставно бесправно да копаат, бесправно да минираат и да провоцират. Едноставно провоцират. Секој ден праќат возила до протестантиве за да провоцират, сликат, снимат, им сликат регистарски таблици, сакат да го заплашуват народот, сакат да ги заплашуват, поготово по старите, еме као, че има казни, ова што го правите, ова не е законско, ние трпиме загуби. На очиглед на сите и во присуство на полицијата, секој ден се случува тоа по 2-3 пати, пуштат возила да снимат, да сликат и да го заплашуват народот. Меѓутоа тоа не им пали, ние сме загрозени, тие не се загрозени, нивниот џеп, да, е загрозен, но здравието на селаните, не на селаните, помалку е загрозено здравието на селаните, отколку на граѓаните. Ветрот дува таа страна, сето загадување од озгора слегува во градот. Ние се бориме повеќе за градот, отколку за селото. Се бориме за нашите деца, за нашите внуци, за нашите поколенија тука во градот, за нашите роднини и пријатели. Ѓорѓи, кој е твоето размислување и дали може со овие граѓански протести, граѓанско здружување за да се постигне тој позитивен резултат за спас на Прилеп? Апсолутно дека може и јас тоа го гледам без разлика кој стои на спротивната страна, како што вие кажавте. Тоа само може да ми биде индикатор колку долга би била битката. Но едно знам, јас се надевам дека сите наши слушатели и гледачи го знаат. Силата е во единството. Силата е во народот. Едно ќе кажам. Ние сме многу, тие се малку. Само слога ќе ги реши сите наши проблеми. И ако може, еве, да искористам ова прилика, да ги повикам сите наши прилепчани, наши сограѓани, тие што до сега не ја заследиле нашата Facebook страница, Спас за Прилеп на Кирилица, нека го сторат тоа, каде ќе имат изворни информации што на терен се случува и како одат сите активности во поглед на нашата одбрана, одбраната на нашиот град. Благодарам. Рековме долга битка, дали е можно да се избориме, бидејќи на вистина договорот што е постигнат е веќе во форма на закон и Македонија ќе плаќа пенали доколку не се исполнат тие зацртани формалности кои што се содржани во законот. Бидете формално правно, секоја последица може да биде штетна последица од договорот би можела да се елиминира многу едноставно. Потребно е само да има волја од една од договорните страни, тоа е државата, преку јавното предпријатие, околу пролонгирање на роковите за изведба на коридорот, премногу едноставно и без пенали. Ова што сега ние како граѓани, како Сдружение на граѓани, како граѓански активисти го правиме, негде на Запад е познато како војна со корпорацијски гиганти, тие ги имаат сите ресурси на светот, ние го имаме целото време на светот, така да мислам дека и по решавањето на овај проблем со Бехтел и НК треба се сконцентрираме малку повеќе на останатите концесионери во градот, кои што долги години уназад не ги почитуваат нивните законски обврски за заштита на животната средина и природата и рекултивирање на просторот кои го ставаат зад себе. Така да, јас сум убеден и повеќе од убеден дека оваа правна битка како граѓански активисти ќе ја издвоиме и како жители на Прилеп, останува на помош да ни се приклучат државните институции, секој во сферата на своето делување, совесно и законито да си ја извршува редовно својата надлежност, како што е Министерството за животна средина. И сосема доволно е, доколку тоа се извршува редовно и совесно својата обврска за контроли, мислам дека не би зборувале за вакви прашања во иднина. Јас ви благодарам. Рековме, битката може би ќе биде долга, но на крајот мора победник да биде човекот пред се и
здравјето пред се, заради тоа што идните генерации ќе не обвинуваат дека нешто сме пропуштиле, а требало да се избориме за тоа. Ние го правиме исправното. Бог е на страната на правдата, така да народот треба да дојде после неколку дена, после ова судска одлука, че треба и народот да ни пружи голема поддршка и помош. Ви благодарам уште еднаш, почитувани, тоа беше разговорот посветен на мирните протести кои што се одвиваат во околината на Оревоец, каде што е базата за ископ на градежни материјали на Бехтел и Енка, потребни градежни материјали за изградба на коридорите 8 и 10. Со нас тука беа Жарко Стевановски, адвокат, застапник на иницијативниот одбор, Рубин Ројановски, жител на село Оревоец, и Ѓорѓи Ѓорѓиовски, активист и член на Комитетот за заштита на културно и природно богатство и секако член на иницијативниот одбор. Уште еднаш ве поздравуваме, ние ќе бидеме во текст со информациите и сите активности кои што се случуваат во поглед на протестите и на иницијативниот одбор, па еве и се приклучуваме кон иницијативата за создавање на еколошко друштво, па и Радио Пела би била член на тоа еколошко друштво. Благодарам на интересот. Благодарам уште еднаш.